ние излегувавме на протести во периодот кога Министерството за внатрешни работи како социјална мерка, значи дозволи увоз на стари автомобили со 10 години и постари автомобили без никакви еколошки стандарди, и во тој период се увезува над 150.000 стари автомобили во Македонија, значи огромно количество на стари автомобили, што е дефинитивно еден од причините за зголемената загаденост. Забраната на дизел возила е дефинитивно едно од решенијата, но мислам е премногу радикална, иако треба да се воспостави, значи, одредени еколошки стандарди, како што во Европска унија е Евро 7 стапи на сила. Ние откако правевме протести после 3 години, ги изголемивме стандардите и сега имаме увоз на стари полни возила со Евро 4. Во секој случај, клучниот проблем се ова да тие 150.000 плюс стари возила кои што без никаква контрола се внесува во Македонија, и тука имаме препорака да се направи контрола на технички преглед, односно при самата регистрација на возилата, на секое возило се добие одреден вид на летница, црвена, жолта или зелена, во зависност од каков вид на емисии на јаглерод моноксид испушта, и во најкритичните денови да се знае да има некоја регулирање на сообраќајот, односно тие возила што имаат црвена налепница и се постари од 10 години или пак помалку, во зависност дали имаат катализатор или не.